Во семејството ви е добро, убава атмосфера, можно е да се случува тоа и на работа, а можно и на двете места. Нека ви трае оваа убава енергија и во ноември. Во октомври научивте колку е важно покрај себе да имате добро партнерство. Научивте дека ништо нема да ви вреди во животот ако ја немате вистинската личност. Имате добар и хармоничен живот. Сум ви извлекла добра и позитивна карта. Оваа прекрасна карта зборува за љубовта, за романтичните врски, но може да се однесува и на хармонија и почитување меѓу пријатели и деловни партнерства. Означува некаква еднаквост и избалансираност. Некогаш животот ве тестира. Во таквите моменти, во тие тешки ситуации, е тогаш можете точно да видите кои се вистинските луѓе. Јас ви посакувам на сите да сретнувате што повеќе такви луѓе. Драга моја група број 2. А да ви кажам, ќе имате многу работа во ноември. Некогаш мора да ги засукаме ракавите и да ја завршиме работата, нема бегање. Може да ви порасне самодовербата толку многу, па да се засилите и да земете повеќе отколку што можете да изработите. Некаде на средината на месецот може да си помислите: „Што правам бе јас? Па нема шанси ова да го завршам, не е реално.“ Мора да ви кажам дека сте многу блиску до посакуваниот резултат. Секако водете си добро сметка за себе, соберете сила и запнете добро, бидејќи успехот ви е поблиску отколку што мислите. Гледам дека ќе бидете храбри и истрајни, силни, спремни да издржите се до достигнувањето на успехот. Знам дека не очекувавте ваков развој на настаните. Ми се чини дека внимателно си го направивте планот, ама работите не се одвиваа според планираното. Само имајте на ум дека успехот е поблиску отколку што ви се чини. Продолжете упорно. Многу скоро ќе уживате во резултатите од вашиот труд.